Значи, здружението. Википедија. Википедија, добро. Што е тоа? Википедија е слободна енциклопедија која ја има на интернет, онлајн, и која секој може да уредува. Тоа ги збунува луѓето, кога ќе се рече дека секој може да уредува. Да, секој може да влезе, да напише податок, да смени нешто, меѓутоа постојат група дваесетина или колку се активни од време на време, администратори и други кои се занимаваат со тоа волонтерски, да ги проверат тие работи што се закачуваат таму. Значи, ние не одбележуваме настани во таква една, не сме новинарски настроени, туку тоа е енциклопедија. Тоа што би го имало во една енциклопедија на Македонија, тогаш може да го има и овде. А ако имаме енциклопедија на писатели, тогаш ако таму може да влезе некој писател, може да го има и ваму, нели? Така да ние сме енциклопедија од разни, на разни теми, се имаме во таа смисла. А колку време тоа вие така работите и што е она што на Википедија го има, а е ваше дело? На Википедија, вака сега, значи Википедиите ги има едно 300 и нешто воопшто, на разни јазици. Прва и најголема е англиската, на англиски јазик, што ја викаме англиска. Ние викаме англиска, ама нема американска, нема австралијанска, нема канадска, нели? Туку се јазични Википедиите. Таа на англиски јазик е прва и најголема, ние сме помали, после две-три години, 2001 е почната Википедија на англиски јазик. На македонски јазик е почната некоја година подоцна. Меѓутоа, може да бидеме задоволни од тоа што сега ќе правиме 150.000 статии кај да е. Очекуваме за, можеби, наредниот месец да биде, не знам, ќе видиме. Ние како здружение на граѓани постоиме од 2014, 15 година па наваму, со сменети имиња, за да не навлегувам во тој дел. Инаку јас лично, значи, како волонтер википедијанец сум се вклучила 2008. Јас сум многу одамна на македонската Википедија и пишувам разни теми. Значи, тоа време имаше многу, многу помал број на статии, беше многу интересно, на пример, сакав астрономија, астрологија, сакав езотерија, историја и викам, леле, ова го нема на македонски, супер, дај да пишуваме на тие теми. Како здружение имаме направено многу, значи, затоа што википедијанците се волонтери. Значи, си има слободно време, сака нешто да придонесува, интересно му е, седнува. Јас сум седнувала најчесто попладне приквечер, кога нема ништо многу интересно на телевизија, уште не ми се спие и ќе седнам на Википедија да видам да напишам некоја статија. Наша задача е да, како здружение, да даваме теми, на пример, да биде тематско. Ајде да биде тематско, денес ќе пишуваме за ова, ајде да биде тематско, овој месец ќе пишуваме за Словенија, ќе пишуваме за хемија, ќе пишуваме за климатски промени, нели? Така да тие текстуални празнини, кои волонтерите сами по себе не би ги одбрале тие теми, ние им наметнуваме со тоа што на најдобрите ќе им дадеме ваучер награда. И со тоа, на тој начин се заокружува да имаме текстови на сите теми. Луѓето кои што се волонтери и пишуваат, кои се тоа? Каков се тоа? Каков профил е тоа на, па, на било личности? Каков, имаме од ученици до пензионери, било каков профил, значи, колку поразлични професии има, тоа е многу, значи, нас ни требаат луѓето да се вклучат со различни професии, да се вклучат, да си имаат свој интерес и свои знаења, затоа што ако ја фатам да пишувам сега, на пример, на некоја тема која не ми е позната, јас нема да знам да се изразам. Нема да знам дали оваа реченица е вистинска или не е, дали е правилна или не е. Значи, а некој што му е таа тема блиска, дали блиска, нели, дали затоа што му е хоби, затоа што му е професија, без разлика, тогаш знае тоа сето убаво да го прикаже, да го представи во текстот. Има млади? Има, има, како не, да, има. За што тие се интересираат? За се. За се, буквално. Значи, ние сме имале од почеток, кога сме почнале од 2016 со првиот Вики клуб, најголемиот во Скопје, деца кои пишувале, на пример, за видеоигри, за астрономија пишувале, за митологија, до денес кога пишуваат исто така за се и сешто, биографии пишуваат. Не знам, сега имаме баш за учениците, тие што ни се членови на Вики клубови од цела Македонија, имаме десетина Вики клубови, кои меѓутоа не се сите активни, еве Вики клуб Велес, Скопје, Охрид, Старо Нагоричане, неколку така се останати да бидат, Демирхисар, активни се. И ги повикувавме да пишуваат на теми за Словенија. Е, сега Словенија, општо, нели, било што. Има деца кои пишуваат повеќе за спорт, има такви што пишуваат историја, има такви што пишуваат повеќе географија, така да. Тоа е.